Според мене, оно што јас го почувствував како притисок од ВД директорот, сметам дека е тоа еден голем чин на национална дискриминација, бидејќи во периодот кога додека таму работев, во голем дел на колеги мои, кои се од албанска националност, им беа издадени решенија, мене не е, на други колеги не е и така натаму. И во последниве два месеци од тоа училиште сме отпуштени четворица професори, дипломирани професори, отпуштени сме од работа и сите припаѓаме на македонската заедница, додека на наше место се примени овој колеги кои се со завршено средно образование, а ги работат нашите работни места и нашите предмети од албанската заедница. Вие предавате по македонски јазик? Да, професор по македонски јазик. Да. Кој им предава сега на учениците македонски јазик? Па јас во моментов не знам часовите мои каде се и како распределени, бидејќи не добив никакво известување, она што го знам од колегите и така натаму, дека се распределени часовите на останатите колеги.